Организирајќи се на секои две години, саемот на општините се одржа по шести пат. Целта на оваа саемска манифестација е запознавање на целокупната јавност со достигнувањата на развојот на локалната власт и постигнување степен на обезбедување на поадекватни услуги за граѓаните, при што оваа година ќе бидат нагласени активностите што општините ги превземаат за обезбедување на услови за позасилен развој на локалната економија. Денеска сите градоначалници во овој саем ќе ги презентираат своите профили, каде ги покажуваат природни убавините на своите општини и сите успети што ги имат направено во нивното владење, во нивните општини, во интерес на своите граѓани. Утврдената носачка тема на ЗЕЛС Експо 2010-та, локалниот економски развој и можностите за инвестиции во општините во Република Македонија, годинава произлегла од низата создадени предуслови што ги обезбедиле локалните власти за зголемување на заинтересираноста на бизнисмените за инвестирање во нивните општини. Владата на Република Македонија во изминатиот период со посебна посветеност презеде мерки за подигнување на приходниот капацитет на општините и за помош на општините за исполнување на утврдените критериуми за влез во втората фаза од фискалната децентрализација. Особено внимание заслужува фактот што до крајот на оваа година сите општини во Република Македонија ќе преминат во втората фаза од фискалната децентрализација. Македонските општини во овие два дена ги представија тековните активности на добрите проекти и идните планови со кои ќе ги зајакнат капацитетите и ќе обезбедат поголем економски развој. Of course here we are here to display за нашето присуство да ја поддржиме асоцијацијата на општини на Република Македонија. И сакаше заменик амбасадорот да потенцира дека сите донатори и сите други потенцијални партнери на општините треба да се особено ангажираат во наредниот период да се помогне побрзо да се развиваат. Досегашните успеси на сите општини се резултат на децентрализацијата како главен столб на општеството и демократијата, која централната власт ќе продолжи во иднина. Значи, општина Битола е, може да речам, корисник на повеќе наши програми. Особено можам да истакнам една соработка поврзана со Законот за меѓуопштинска соработка, каде што Битола на некој начин е и упатена да испорачува одредени услуги на околните општини. Други програми по-карактеристични, истите се поврзани со локалниот економски развој, значи сме имали интервенции за чистење на општината, ако се сеќавате, чиста и зелена Македонија. Битолскиот штат доста опремен годинава. Од општината сметаа дека искуствата се многу важни кои се црпат од овој саем. Ова искуство е наследено и од други општини во многу поразвиени земји, каде што општините се среќаваат меѓу себе, градоначалниците, советниците, председателите на советите и останатите, и едноставно ги споредуваат своите искуства и ги разменуваат. Мислам дека е добро, затоа нашите барања и како постигања досега што ги имаме, значи реализирано, и новите барања кои што мислиме дека се важен сегмент од развојот на општините и процесот на децентрализација, повторно и уште еднаш ги повторивме. Јас сум убеден дека ваквата размена и презентација покажува дека децентрализацијата е корисна за најголемиот дел од општините во Република Македонија. Општините на своите штандови изложија пропаганден материјал за своите проекти и локални знаменитости со што ќе ги потсетат посетителите на саемот со какви природни богатства располага Република Македонија, но и ќе ги враќаат сеќавањата на минувачите на веќе подзаборевените занаети на македонските мајстори, на македонскиот мелос и традиција, а потенцијалните инвеститори ќе се запознаат со условите во секоја општина поотделно.